Почитувани, добро вечер. Ја отворам трибината на ВМРО ДПМН на Комисијата за земјоделство на тема земјоделството, односно откупот на земјоделско-прехранбените производи и политиките, активностите кои што ВМРО ДПМН, додека ја практицираше власта, ги спроведуваше. ВМРО ДПМН, она што го има во програмата од минатите избори, за жал, како победничка партија, која што не успеа да ја формира власта, остана во опозиција. Меѓутоа, ние сме тука да работиме за земјоделството, за земјоделците, да нудиме решенија, како што сме нуделе и во минатиот период, и како што сме се покажале дека работиме во интерес на земјоделците. Го започнуваме овој циклус, го отвараме цикусот на трибини, токму на една од најболните теми во земјоделството, односно откупот на земјоделско-прехранбените производи, кој што е една од, би рекол, болните точки на македонските земјоделци. И видовме во овој изминат период од првите 100 дена на владата на Социјалдемократскиот сојуз, дека тие сепак, иако ветуваа многу, покажа дека нивните политики не се насочени кон земјоделците, него дадоа празни ветувања и по однос на како ќе го решаваат делот на откупот на земјоделско-прехранбените производи, но и како ќе го поддржуваат земјоделството. Она што во изминатиот период имавме прилика да го видиме и да го слушнеме, беа прераскажување на мерките кои што предходно ги креираше ВМРО ДПМН, кои што подготви буџет, подготви програми и мерки. Тие, единственото нешто на кое што цело време излегуваа и на некој начин промовираа, е нешто што е туѓо, е нешто што ВМРО ДПМН во минатиот период го спроведуваше, а и во програмата најави продолжување на мерките и натаму отварање на нови мерки и активности со кои што ќе излезе во пресред на земјоделците. Оно што на почетокот само ќе го кажам, а тоа е само една мала компарација на оно што во 2006 година владата на СДС остави, а тоа беше, би рекол, никакви политики, една буџетска подршка која што не надмина ни 6 милиони евра, а она што денес го имаат земјоделците и што го проектиравме ние во нашите програми, тоа се 25 пати зголемување, реално, на буџетската подршка на земјоделците, тоа се изградени силни институции кои што знаат да спроведуваат европски политики, институции кои што донесоа пристап до предпристапните фондови на Европската Унија, односно ИПАРТ фондовите наменети за земјоделците, и тоа се еден цел сет комплет на законска легислатива која што законска легислатива овозможува на спроведување не само на политиките директно наменети за земјоделците, него и политики кои што беа од полза за земјоделците. ВМРО ДПМН силно се посвети на проблемите, конкретно на откупот на земјоделско-прехранбените производи, па затоа во последните 10 години ги немавме сликите од истурање на овошје, зеленчук и така натаму. Ги подзаборавивме тие слики, оно што го правеа земјоделците, но еве, со самото доаѓање, веќе се вратија истите и можеме тоа да го видиме денес веќе на улиците, односно пред Министерството за земјоделство, на теренот и така натаму. Че посветеността на ВМРО ДПМН е, ќе покажеме и вечерва, дека знаеме како, дека ќе нудиме решенија, не само празни ветувања за земјоделците, како што и покажавме предходно. И вечерва тука со мене се
поранешниот заменик министар за земјоделство, шумарство и водостопанство господинот Ванчо Костадиновски, поранешниот директор на Агенцијата за храна и ветеринарство господинот Зоран Поповски и господинот Миле Акимовски, поранешен државен секретар во Министерството за земјоделство, кои што еве ќе дадат свој придонес и она што тие го практицираа во минатиот период, да кажат како знаевме да ги решаваме проблемите во земјоделството. Па еве ќе почнеме со господинот Ванчо Костадиновски како поранешен заменик министар, да покаже како владата на ВМРО-ДПМН знаеше да комуницира со земјоделците и да биде помеѓу нив. Погледнете. Благодарам, професоре. Јас најпрво би сакал да се заблагодарам за можноста да се обратам на трибината организирана од ВМРО-ДПМН пред нашите членови, нашите сопартици и по-широкиот аудиториум на присутните овде, за да споделиме одредени искуства, да споделиме одредени идеи и проекти кои што ги предвидовме во изборната програма, а кои што имаа за цел да ги надминат проблемите кои што имавме можност да слушнеме при вашето воведно излагање, со кои што се соочува денес земјоделците, односно се враќаме повторно на она, на самиот почеток, оној оние неубави состојби кои што се случувале во минатото, а кои што земјоделците ги ставале на најпоследната станица, односно воопшто не биле третирани како категорија на луѓе, категорија на лица кои што имаат навистина огромно значење во производството на примарните земјоделски производи, односно во создавањето на база за поголемо производство на примарни земјоделски производи и преработки, создавање на повисоко квалификуван производ и можноста за зголемување на учеството на земјоделскиот сектор во севкупно бруто обштествениот производ. Она што посебно за која што е наменета трибината, односно темата на денешната трибина, се однесува на откупот на земјоделски производи и нашето искуство при среќавањето со проблемите, секојдневните проблеми при одредена берба, при одредена жетва на житните култури и така натаму. Можам да кажам дека она што СДСМ го предвидуваше и го пласираше како идеја, навистина не даде никаков резултат, а имаше можност да се соочи раководството поставено од СДСМ во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и владата, веќе на првата култура која што беше во фаза на берба, тоа беа праските во делот на Росоман и на Тиквешијата, и да покажат што од тоа што го ветија, односно им беше како идеја, спомнувајќи го тука интервентниот фонд, кој што на неколку пати на почетокот од 2017 година во текот на политичката криза неколку пати при нивните јавни настапи истакнуваа дека интервентен фонд од 6 милиони евра ќе биде вистинско решение и дека ќе има перфектна состојба, идеална и совршена состојба при откупот на при појавата на вишок производство, односно проблеми со откупот на земјоделски производи или во случај на временска непогода да земјоделците бидат обештетени од временските неприлики, неповолните климатски настани. Ниту едното, ниту другото се случи, ниту пак имаме представа за тоа каде е регулиран тој интервентен фонд, дали воопшто постои како идеја, а односно од буџетот и од ребалансот што го имавме во собранието, видовме дека не само што не предвидуваат средства за нови проекти, туку и оние проекти кои што ние ги воведовме ги кратат со сума од 100 милиони денари во програмата за рурален развој.
при соочувањето со првиот посериозен предизвик донесоа мерка која што не даде никаков ефект. Ова е тврдење и моја изјава која што имав и тогаш и денес тврдам и го потврпувам со следните аргументи. Мерката од дополнителна субвенција по единица килограм предаден предадена килограм праска кај регистрирани откупувачи воопшто не даде никаков ефект во однос на повлекување на количината, односно на производството од страна на праскопроизводителите во Росома. Зошто? Заради тоа што евидентна беше состојбата на намалување на интерес од страна на трговци, од купувачи за откуп на праската и посебно за сортата Spring во Росоман од праскопроизводителите, бидејќи се случија одредени промени на пазарот и не постоеше побарувачка. При таква состојба, кога немаме откупувачи, кога нема лица на страната на побарувачката кои што ќе побаруваат повлекување на одредена количина, како што беше случајот во 2016 година, во тој случај таа мерка од 6 денари, ниту пак да беше и да беше и 20 денари, немаше да се постигне некој ефект на повлекување на одредена количина, што ќе може да го регулира пазарниот дисбаланс, односно вишокот, тоа не беше вишок на производство, односно сосема иста количина на производство од претходната година, но отсутство на заинтересирани купувачи. Во таква состојба, мерката од 6 денари, дополнителна субвенција по единица килограм како количина предадена кај откупувачи, не само што не даде ефект, туку имаше спротивен ефект. Кога малкуте откупувачи, кои што мала количина откупуваа од земјоделците од Росоман, дознаа дека земјоделците ќе имаат 6 денари дополнително, наместо да останат на цената која што откупува и онака како што беше ниска заради поголемата понуда, тие ја спуштија дополнително цената и со тоа вкупната цена, нето ефектот во џебот на земјоделецот од Росоман беше уште полош, односно негативен во однос на минатата година. Се вкупно земено, ако анализираме со бројки, бидејќи бројките се оние кои што потврдуваат каков е ефектот од спроведување на одредени политики, активности и реализација на одредени проекти и идеи, можеме да го кажеме следното. 2016 година, статистичките податоци за извозот на праски покажува дека има некаде околу 600 пратки кои што биле извезени од Република Македонија во вкупна количина во некаде околу во количина од околу 6000 тони, а во 2017 година имате 204 пратки кои што се со вкупна количина некаде околу 2000 тони. Значи три пати помалку извоз и пласман на праската, култура која што е навистина значајна за Росоман и за тој регион од и Тиквешкиот регион, бидејќи таму најголем дел од земјоделците се занимаваат со овоштарство, лозарство или овоштарство и за нив е тоа од огромно значење. Значи, тие не обезбедија доволно приходи согласно приносите кои што ги има. Евидентно беше и одредена намалена количина на вкупна количина на производство заради пролетните мразеви кои што се случија во април месец. При пониско ниво на производство споредбено со минатата година, вие не можете да обезбедите повисока цена на таа култура, што значи дека и основниот принцип на пазарот, односно помала количина на производство, а од другата страна воопшто немање никаква активност или импут во делот на изнаоѓање на купувачи, барем на еквивалентно истото ниво од минатата година, го даде спротивниот ефект. Имате пониско ниво на производство, имате помала количина, но нема воопшто никакви откупувачи.
дополнителна мерка, тоа е почитувани присутни безидејност, она што се објавуваше во јавноста воопшто не држи зборот, бидејќи сте давали изјави, ако сте сериозен политичар или сериозен стручњак во таа област, треба да си држите до своето, но еве, не и се, тоа било идеја, односно која што не била применлива или воопшто немаат капацитет за таа, за реализација на истата, за да се постигне некој подобар ефект. Воведување на мерка, која што воопшто не е искористена и на крајот земјоделците остануваат без никаков ефект, односно со празни джебови, без на ниво, испод нивото на одредена одржливост на производството. Она што посебно сакам да го истакнам е немањето и на капацитетот да се справат со проблемот. Доколку не се спровел тој проект од било кој причини, или било само популистички да се изјави без претходно да се обмисли добро, за таа цел постоеа економските промотори во времето кога ВМРО-ДПМН ја предводеше владата. Економските промотори преку Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот представуваа потенцијална пазарна мрежа за дистрибуција на земјоделските производи. Ние многу пати одредени култури, уште многу однапред, знаејќи ги податоците, преку науката, преку професорите, преку стручните лица на терен, бидејќи ние секојдневно бевме на терен со земјоделците. Многу понапред, многу порано, пред да излезе одредена култура, ние ги знаевме податоците и соодветно на тоа ја градевме стратегијата во делот на откупот на земјоделските производи. Бидејќи во различен различна е, секогаш е различен пристапот во, во зависност од тоа каква состојба на во каква состојба се наоѓаме. Имате состојба на пример со Бостанот. Иста таква состојба. Значи, минатата година сме имале 1000 пратки за некаде околу 20.000 тони извоз. Оваа година имаме вкупно околу 570 пратки со нето 10.000 тони извоз од Република Македонија. Пола од минатата година. Каде е интервентниот фонд, кој што требаше да биде спасител на севкупната состојба со вишокот, пазарните дисбаланси, со штетите и така натаму, го нема. Кажан збор, значи не се држи до зборот, нема идеја конкретно како треба да се реализира за да постигне одредени ефекти, но најболно е тоа што го се изгуби, го немаше контактот со земјоделците, со стручната јавност, со оние што имаат познавање, за да се мобилизираат и да изнајдат одма откупувачи во соседните земји, во другите земји во странство, каде што може да се повлече одредена количина и да се балансира пазарот. Како што ние тоа го правевме со доматите во 2015 година, кога се појави одредена количина на вишок, значи не се повлекуваше, толку имаше, толку беше нивото на побарувачката, но се растрчавме преку нашите промотори, преку директни контакти со преработувачи во соседството, значи да се повлече одредена количина. 5-6 пратки повлечени домати и нашата дополнителна субвенција го надокнади она за земјоделците да не се соочат со состојба на скапување на доматите на нивите, ниту пак да завршат пред Министерството, каде што не се сеќаваме ние, односно и некои од земјоделците веќе подзаборавиле кога беше тоа, бидејќи во последните 11 години, освен за развој, дополнителни подршки, за откуп, за инвестиции, беа преокупирани само со такви состојби. Но во ваква ситуација видовме дека лубеници се најдоа пред Министерството за земјоделство, истурени, праски истурање исто така, и тоа може да кажам дека начинот од спроведување, односно неспроведување на реални и суштински политики, систематизирано во континуитет, може да придонесе за крах по земјоделскиот сектор. Она што е системски и она што беше потикнувачки е да паралелно со менаџирањето на дневна основа со откупот на земјоделски производи, а и стратешки многу порано преку анализите кои што реално ги имавме, да
привлекуваме странски инвеститори кои што ќе инвестираат во изградба на откупно-дистрибутивни центри или изградба на преработувачки капацитети. Одевме секаде, го презентиравме потенцијалот на земјоделскиот сектор. Сите услови, генерално, како економија кој што ги нудеше Република Македонија, владата на Република Македонија тогаш предводена од ВМРО ДПМН, даночните потикнувања, севкупната бизнес состојба и поддршката која што има инвеститорите од општините, придонесе да привлечеме неколку инвеститори за изградба на такви капацитети кои што ќе значат влез на странски капитал, знаење во делот на sales networking, односно на искуство во продажбата, со веќе воспоставена мрежа на продажба на земјоделски производи и колку толку да може да се повлекува одредена количина која што се произведува во одреден регион во Република Македонија. Би го спомнал примерот со Агрофуктус, тоа се случи во наше време во Струмичкиот регион. На почетокот функционираше добро, но понатаму се случи одредена трансформација и во тој сектор беше превземена компанијата од предадена со франшиза на одредено друго правно лице. Понатаму, во Ресен, во северо-западна Македонија, во западниот дел на Македонија, беше отворен најсовремен ладилник од страна на компанија од Дубај, Епалленд, која што предвидува 5000 тони секоја година складирање во на најсовремена технолошки процес при откупот, сортирање, калибрирање и складирање на ресенското јаволко. Значи, 5000 тони нов инвеститор кој што ќе повлекува за потребите на пазарите во Азија. Значи, на таков начин е борбата да стратешки, принципиелно, систематски овозможувате повлекување на одредена количина на земјоделски производи. Би ги спомнал само во ред, на ист начин привлековме инвеститорот Грција во делот на откуп и примарна преработка на тутунот, Секе, инвеститор кој што е втор најголем на Балканот, кој што при носењето на својата одлука, бидејќи две години ја комуницировме ова компанија, да после две години одлучи да изгради фабрика од нула на нива, односно на градежно земиште во општина Крушево, во вредност од 5 милиони евра, значи во завршна фаза е постапката за изградба на оваа компанија, да се појави на пазарот, да откупува нови 4000 тони секоја година. И на таков начин се добива нов инвеститор, нов откупувач, сериозна количина која што се јавува на страната на побарувачката. И затоа се случи во последните две години да имаме повисока цена, просечна откупна цена на тутунот. Значи, тоа е борбата систематски. А на дневна основа ја кажавме како ја менеджиравме состојбата. Имаше случаи кај Оризот, во текот на во 2015-та откупот воопшто не одеше, не откупуваа откупувачите, преработувачите на Оризова арпа. Донесовме одлука за површинска мерка, дополнителни 300 евра по хектар за оризопроизводителите, со надеж дека во следниот период, како одминува периодот, после жетвата, дека ќе се покачи цената во делот на великденските празници и така натаму, после извезен период од 2-3 месеци, но анализите покажаа дека имаше вишок на светско производство на ориз, со што не можеше да се пласира произведената оризова арпа од страна на земјоделците. Ние бевме грижливи како влада, при различните посети кога ги имавме со председателот Груевски, видовме дека на лице место и во тие случаи не може да иде откупот, преработувачите имаат реален проблем со пласманот заради вишокот на светското производство и одлучивме да дадеме дополнителна субвенција. Ја само на кратко би завршил со уште една реченица дека за секоја култура треба посебен пристап. Има стратегија за менаџирање на дневна основа, има стратегија за менаџирање со откупот на земјоделските производи долгорочно преку одвојување од средства од буџетот
за изградба на откупно-дистрибутивни центри, за привлекување на странски инвестиции, се со крајна цел. Земјоделците, оние кои што произведуваат за храна, да ја прехранат, да го прехранат населението во Република Македонија, да бидат соодветно испочитувани, да имаат дополнителен приход преку субвенционирањето како подршка на нивното производство и да се создаде такво ниво на квалитет на производството кое што ќе биде пласирано на за потребите на странскиот пазар. Благодарам што ми дадовте можност да се обратам и да споделам одредени искуства во делот на менаџирањето на процесот со откупот на земјоделски производи во минатото кога имавме можност да го менаџираме министерството. Благодарам. ВМРО-ДПМНЕ во минатите 10 години креираше и други мерки кои што сигурно го подигнаа нивото на квалитетот на земјоделско-прехранбените производи и не случајно, ако го споредиме она што во 2005 година беше извезено како земјоделско-прехранбени производи и она што во 2015 година е извезено, односот е три пати е зголемен извозот на земјоделско-прехранбените производи, токму благодарејќи на силните подршки и политики кои што беа градени во овој сектор. Значи, сериозно внимание се посвети и на политиките за квалитетот и посебно квалитетот на преработките, системите кои што беа воведувани во преработувачката индустрија, па еве затоа поранешниот директор на Агенцијата за храна и ветеринарство сигурно ќе каже како ВМРО-ДПМНЕ и во овој дел градеше политики и беше во функција на земјоделците и целиот сектор. Благодарам, професоре. Јас би се осврнал на оно што и професорот го кажа во делот на проблемите во откупот на земјоделските производи поврзани со секундарното производство, т.е. преработката, и влијанието на истите врз целокупниот земјоделски сектор, но и врз преработувачката индустрија и извозот на земјоделските производи и преработки од земјоделски производи. За жал би сакал да кажам дека за многу кратко време можеме да направиме една паралела со која можеме да констатираме дека во времето кога ВМРО беше на власт и времето од 100 дена која СДС е на власт, се покажа дека извозот на примерно земјоделско производство, но исто така и на секундарното земјоделски преработки пред се конзервната индустрија е во намален обем, што покажува на игноранскиот однос на оваа влада кон целокупниот сектор, значи не само земјоделците, но и преработувачката индустрија како еден партнер на земјоделците, бидејќи во голем дел преработувачката индустрија им помага на самите земјоделци со откупувањето на нивните производи и исто така нормално и заеднички економско-социјални социјална соработка. Во што би сакал да кажам дека во сораководењето на една институција како што е Агенцијата за храна и ветеринарство направивме многу напори да помогнеме на сите компании на целиот преработувачки сектор независно од кој сегмент припаѓаат да ги отвориме новите пазари, нови пазари, знаејќи дека веќе оние пазари кои нашите производители и преработувачи ги има, се на некој начин и мали неконкурентни и затоа да им возможиме на нашите преработувачи и на нашите земјоделци своите производи да ги пласираат на што поголем број на пазари, каде што нормално и би ги промовирале нашите производи, но исто така и би се возможило нов прилив на девизи со што и се покаже дека во изминатиот период нашите земјоделци беа стабилни со откупот на земјоделски производи, но и нашите компании преработувачки го зголемија својот обем на производство, ги зголемија своите планови, се отвори нови преработувачки капацитети. Сето тоа го зајакна земјоделскиот сектор, примарното земјоделство, а исто така и се вработи нова
нова работна сила. Пред се исто така би сакал да кажам дека стабилноста во откупот на земјоделските производи значи и стабилност на извоз на земјоделските производи во странските пазари, каде што се бара константни количини и квалитет во постојано време. Во разговори посета на многу компании од преработувачката индустрија беше нотирано дека доколку не се успее да се обезбедат и да се задржат тие пазари, многу лесно конкуренцијата ќе ги исфрли нив, бидејќи знаеме дека во регионот има доста конкурентни земјоделски производи, доста конкурентна преработувачка индустрија и затоа ние со сите политики кои ги правевме, ги спроведувавме, работевме во насока на зајакнување на примарното и секундарното земјоделско производство за да можеме да бидеме конкурентни и квалитетни, промовирајќи ги нашите производи на, би кажал, сите светски пазари, вклучувајќи ги сите Европската унија, веќе евроазијскиот континент, америчкиот континент, Австралија и сите они, Кина, значи кинескиот пазар како посебен и специфичен пазар, каде што веќе и нашите производители почна да извезуваат. Сето ова беше во насока да дадеме една стабилност на примарното производство, да дадеме една стабилност на секундарното производство, тој преработка, тој самата прехранбена индустрија со цел да може да се шири, да вработува нови луѓе, да одржи еден квалитет и да ги своите брендови да ги промовираме на сите светски пазари. Благодарам. Благодарам. И во интерес на времето имаме еден соговорник кој што ќе ни каже како ВМРО ДПМН и во она што го наследи како пустош во македонското земјоделство во 98-та година, че од тоа време памети ВМРО ДПМН и од тоа време градело стратегии за земјоделството и за земјоделците, и уште од тогаш ја влечеме придавката земјоделска влада или уште со погрдни имиња не нарекува, меѓутоа ние не се срамиме од тоа, него напротив ќе продолжиме силно да бидеме со земјоделците и да работиме за нив. Па повели господинот Миле Акимовски го памти и времето кога ВМРО ДПМН во првиот циклус ја предводеше владата. Па не само ја, и некои од слушателите на оваа трибина беа непосредно вклучени актери, така да мислам дека со повеќиот дел од вас заеднички го градевме тој концепт и карактеристика. Значи, во Република Македонија, ако го вратиме времето од независноста до денеска, секогаш ќе видиме дека имаме два циклични периода. Еден кога се за само една власт и кога нема ништо, значи тоа е периодот 90-98 и 2002-2006 и периодот кога е ВМРО да помене на власт со коалиционните партнери и кога се работи на развивање на концепции и идеи, што во нели некој понатамошен период, заради нивната неинвентивност, 99% ја презимаат таа концепција, како што е впрочем и случајот сега овие последни 3 месеци, и можеме да искористиме оваа прилика и да им порачаме на нашите политички опоненти дека секогаш оригиналот е подобар од плагијатот и дека нема голем успех со плагијатство и со препишување и копирање на одредени мерки. Впрочем, ние излеговме со програма, колку што сум јас свесен и колку што статистиката покажува баш они области каде што земјоделството беше во прв план, народот ни даде доверба на нас. Меѓутоа, заради сплет на одредени околности, таа политика беше препознаена и таа политика ќе траеше во континуитет, меѓутоа заради сплет на околности ние не успеавме да формираме влада. И што се случува сега? И они се свесни дека тие наши мерки и политики во земјоделството дават одредени успеси и токму заради тоа покушаваат да направат одредени лоши копии. Меѓутоа, и покрај тие работи, значи, ќе подсетиме малце, ќе направиме еден мал историски осврт. Знаеме сите дека од 90 до 98 година не само што немаше ништо, туку и наследивме одредена ситуација од екс системот. И тогаш имаше, немаше субвенции и стимулации, туку имаше заштитни цени. И нормално имавме одреден транзиционни период во кој можевме ние да преговараме, да одговекуваме и така натаму, додека еден несреќен министр, нечем не му го спомнам името, веќе е покоен,
што викаат србите ничим изазван, ги укина сите заштитни цени и го остави земјоделството на цедил. Иако можевме да правиме некои реципрочни мерки, така натаму и така натаму. Втора работа се законот за трансформација на земјоделските комбинати. Таа трансформација беше извршена трагично, најблаго кажано трагично. Не само заради тоа што големи концепти, големи системи пропадна, туку и заради причината што ги изгубивме до тогашните пазари и количини кои ние ги предававме во странство. Впрочем и ден денеска се мачиме, главниот горлив проблем на македонското земјоделство и преработувачката индустрија е токму тоа. Ги изгубивме пазарите во тоа време, а не моравме така да го направиме. Да земеме пример на нашите соседи или земји кои сме биле во заеднички системи, во заедничка држава, да кажеме словенците, не ги изгубија пазарите. Србите заради одредени случаеви за војни така натаму изгубија, меѓутоа стана некои поголеми комбинати. Погледнете го концептот на Хрватска со Агрокор и така натаму. Што значи дека не мораше баш сето така да биде, меѓутоа ако може да и најдат сега мана, во тој период не може да најдат мана бидејќи 8 години континуирано направија трансформација, комбинатите ги оставија на голи гаражи и застарена механизација. Земиштето си беше државно, им го одзема добар дел на користење, добар дел луѓето ги збрка од работа и така натаму и така натаму. Што направивме ние со самиот почеток? Ние почнавме да ги лоцираме проблемите и да видиме кај е проблемот. Проблемот беше у механизацијата. Имаше одредени контакти, јапонски помоши и така натаму и така натаму. Понатаму, сето ова што го збориме во овој период, сега покушаваме да го продолжиме сите оние што ги да не се повторуваме повторно што ги кажа нашите соговорници, сето тоа се заврши. Меѓутоа, што е интересното, еве ги повторна власт, еве ги 100 дена, од 100 дена немаме ни една нова идеја, имаме неколку неофицијални изјави од одредени нивни челници и советници, од која за мене највпечатлива е во последниот период е дека, цитирам, земјоделците се мрзливи и дека на нив не треба да им се дава пари, туку на земјоделците треба да им се дава вештачко ѓубри и репроматериали. Зошто? Заради тоа да има профит за некој вице или така натаму на големи количини. Додека ние во нашиот период дававме и можеме да направиме анкета, како се подобро дадени стимулациите во пари, па да земјоделците си ја планира својата економија, или пак да им даваме од прекупци, накупци и докупци одредени репроматериали со сомнителен квалитет, кој кој знае дали и воопшто ќе ги користиме. Ако по утрото денот се познава, мислам дека, ова и на крајот и порака, дека тешки денови го очекуваат земјоделството, меѓутоа ВМРО да помене, мислам дека има концепт и капацитет, има луѓе, има визија, има концепција, така да се надеваме дека во наредниот период ќе продолжиме со на темпо со кој почнавме. Едноставно, не дека немавме грешки, меѓутоа свесни сме и на одредени наши грешки кои субјективно или објективно беа присутни, но сето тоа се надминува. Битна е волјата и идејата. Ви благодарам. Благодарам. ВМРО ДПМН не само што има идеи, ВМРО ДПМН се покажал и во двата цикуси на практицирање на власта. ВМРО ДПМН има програма која што ќе продолжи да ја надградува, да ја подобрува и ВМРО ДПМН многу скоро по враќањето на власта ќе се врати со програма реална и остварлива. Не со фоскули, не со лажење на земјоделците, него со секојдневна работа на терен, на сите нас и во и за сите земјоделци. Нема да ги делиме нити по етничка, нити по национална, нити по било каква припадност, како што сега велат дека тие ќе работеле, односно ќе ги делеле земјоделците на вистинските земјоделци, односно субвенциите ќе ги делат на вистинските земјоделци. Ако ми дадат дефиниција за тоа, ќе им благодарам. Благодарам на присуството и се надевам ВМРО ДПМН и Комисијата за земјоделство ќе продолжи со својата работа и ќе продолжи со активностите во ваков или во друг формат. Благодарам.